Една од најважните теми ни се младите. Животот е заради младите. Кога ќе прашаме повозрасен човек што ти е приоритет, вика работа за младите, среќа за децата, да имат иднина овде. Отворивме постапки со насочување на сите можни ресурси што постојат во државата, за да ги задржиме младите луѓе тука. И затоа ќе кажам, овде присутните млади, немојте да ви падне на памет да размислувате понатаму да напуштите државата. Да ги искористите можностите кои што веќе се отворени. Буквално со донесувањето на буџетот во август месец и почетокот на септември, секој млад човек може од државата да искористи бруто плата и да избере фирма кај ќе работи. Газдата нема да плаќа плата. Само да аплицирате по младинската гаранција. Бруто плата. Не знам, инженер сте, одите во таа и таа фирма каде што треба инженер. Правник сте, одите во таа и таа фирма. За првата година имате од државата обезбедено бруто плата. 500 милиони денари веќе се алоцирани во буџетот и веруваме, ако треба уште повеќе, ќе ги најдеме парите. Ако сакате со завршување на факултетот да одите на магистратура и докторат, да аплицирате по младинската гаранција. Согласно младинската гаранција ќе добиете поддршка и помош за вашето аплицирање за магистрирање или докторат. Ако ви е преку глава од факултет и сакате да работите, ќе добиете директна бруто плата поддршка за тренинг и практична ваша наобразба. Со тоа што ќе може газдата после да ве задржи на работа. Конечна цел ни е младите да ни останат тука. Затоа немојте најлесно куферите. Никаде не е како дома. Ќе најдеме места за соодветни достоинствени плати, заради тоа што без младите нема да ни ја биде државата.